Со владина одлука од денес па се до 30 април се замрзнуваат цените на јајцата и белиот ориз со статус од 15 март, изјави премиерот Димитар Ковачевски. На денешната владина седница донесовме одлука за понатамошно замрзнување на цените на основните прехрамбени производи, меѓу кои јајцата од кокошка и оризот, со што нивните највисоки цени ќе останат на нивото на цените кои се применувале на 15 март 2023 година, со важност до 30 април 2023 година. Со оглед на зголеменото трговско движење на овие производи, ограничен е и нивниот извоз, за да се избегне дисбаланс и дефицит, појасни Ковачевски. За таа цел, а во пресрет на претстојните празници Велигден и Бајрам, со цел да се спречи евентуален дисбаланс на домашниот пазар и недостаток на јајца од кокошка, производителите најмалку 70% од домашното производство на јајца ќе го пласираат на домашниот пазар, а трговците на мало да продолжат да ја набавуваат вообичаената количина на јајца што се набавувала во јануари и февруари 2023 година. Претходно, во контекст заштита на животниот стандард, беа замрзнати цените на тестенините, лебот и млечните производи.